Ново информативно издание на Дневникот е пред нас, а во него ќе гледате. Викендов акција за одлагање каваст отпад. Ќе се избира сувенир на Општина Куманово. Во селата Општината нема да гради водоводни мрежи. Јавното предпријатие Чистота и зеленило викендов ќе организира акција за одлагање на каваст отпад на 4 локации во Куманово. Надлежните ги повикуваат граѓаните в сабота и в недела да го одложат кабастиот отпад во соодветните садови кои што ќе бидат поставени за таа намена. На влезот на градот кај територијалната противпожарна единица Куманово, на паркингот пред градскиот базен, во населбата Гоце Делчес проти Кошеви и во Долно Којнаре во близина на споменикот на авиатичарите, се пунктовите каде што јавното предпријатие Чистота и зеленило викендов ке постави соодветни садови за одлагање на каваст отпад. Надлежните ги повикуваат граѓаните да го одложат кабастиот отпад на посочените пунктови бесплатно, бидејќи досегашната пракса покажува дека кабастиот отпад најчесто се фрла непрописно. Јавното предпријатие Чистота и зеленило најмалку два пати годишно организира бесплатни акции за одлагање на кабаст отпад. Акцијата за собирање на кабаст отпад ќе започне во раните утрински часови в сабота, а ќе трае до доцните попладневни часови во неделата. Во минатото јавното предпријатие Чистота и зеленило има организирано во неколку наврати акција за собирање на кабаст отпад. Оно е отпад од домакинствата, значи мебел и останати работи кои што не им се веќе потребни на граѓаните. Тие представуваат и сериозен проблем, бидејќи честопати самите граѓани ги остават до самите садови за смет или ги остават на јавните површини, што подоцна представуваат и пречка за движење на граѓаните и користење слободно на јавните површини. Еве, значи, и овој пат со почеток ден сабота и недела, тоа е 4. и 5. од раните утрински часови до попладневните часови во недела, граѓаните ќе имаат можност да одлагаат кабаст отпад. На 4 локации ќе биде поставено и тоа ќе бидат поставени на влезот на градот кај пожарната, на паркингот пред пожарна. Пред градскиот базен, во населба Гоце Делчев, Старши пат или спроти Кошевите и една локација ќе биде во село Долно Којнаре или по завршеток на улица Никола Тесла кај споменикот на авиатичари. Водевме сметка да биде застапено местата на сите околни населени места, за да можат граѓаните да имаат можност да го одложат и да им е поблиску тој тие корпи што ќе бидат поставени. И повикуваме граѓаните да искористат оваа можност во овие два дена. Не случајно се избрани и деновите да бидат во викенд, кога граѓаните се послободни, немаат работни обврски, сето она што не им е потребно, да можат да го одложат на овие 4 локации. Во рамки на јавното предпријатие, веќе согласно нашата програма за работа и правилници, пружаме таква можност, каде што граѓаните може да се јават на дежурниот телефонски број во рамки на јавното предпријатие. Имаме ценовник кој што е утврден од страна на Совет на Општина Куманово и по одредена тарифа да специализирани возила дојдат до самата адреса каде што граѓаните имаат потреба и за одреден паричен надоместок да им се изврши таа услуга. Ние веќе таа услуга ја имаме. Може би не е доволно промовирана, па граѓаните не се запознаени. Инаку, како јавно предпријатие, сите имаат можност да се јават, да си побарат таква услуга на договорен ден, термин, време, јавното предпријатие, екипите доаѓаат на лице место и подигаат таков отпад. Имаме ние пракса да граѓаните вртат, меѓутоа тоа е многу ретко, бидејќи сепак се работи за износ кој што граѓаните треба да го платат за таа услуга. Имаме услуга која што ја нудиме при вршење на реновирање во домовите, да побарат корп од јавното предпријатие кое што ја поставуваме, подоцна ја празниме и за таа услуга граѓаните си платят. Меѓутоа сепак често најдуваме на случаи каде што кабаст отпад, мебел и така натаму се непрописно одлага, се фрла дури и во река и затоа ја нудиме оваа опција, ова акција правиме како јавно предпријатие за да ја спречиме таа масовна појава која што во последно време е се позачестена. Председателката на Советот на Општина Куманово Ивана Ѓоргиевска денеска ги повика граѓаните да достават предлози за локации каде што би се поставиле садови за одлагање кабаст отпад за наредната акција. За мене како председател на Совет е приоритет да имаме чист град. Доста гледавме кабаст отпад по реката и ставена на различни локации. Не прикладно депонирана.
Оно што јас размислувам да се обидеме со уште една ваква акција, иако минатата не се покажа како многу искусна. И еве јавен повик до граѓаните да дадат предлози каде може да биде идна акција, што може да биде, например, за 15 дена може да се реализира од страна на Чистото и Зеленило, кои плюс пунктови да ставаме. Тие имат ограничен број на садови, сега може 4 сада, следниот период да бидат плюс 4, меѓутоа на различни локации, нормално погодни за оваа работа. А што се однесува до субвенционирање, правиме буџет на Општина Куманово, може една ваква активност да се предвиди и да се олесни, нели? Со еден обичен повик, да се повикат луѓето од Чистото и Зеленило, да ги прибират, нели, од Општина Куманово, да се со пресметка да се субвенционират не целосен износ, затоа што целосен износ не се субвенционира никогаш, и луѓето воопшто, домаќинствата кои ќе ги повикат и дивите превозници плаќат, сигурно 500 денари плаќат за да го депонират отпадот на нашата депонија. Меѓутоа никој не оди до нашата депонија, туку сите видовме од претходните снимки, од претходните прилози дека сите ги стават кај туш. Поева што треба е од страна на Чистото, од страна на Општина Куманово, од страна на Советот да се алармира и да се отстрани од Куманово. Надлежните се надеваа дека со ваквите акции ќе се подигне свеста кај граѓаните за соодветно одлагање на кабастиот отпад. Плинска боца рано утрово предизвикала пожар во станот станбен објект на булеварот Октомвриска револуција во Куманово. Според билтенот на регионалниот центар за управување со кризи, двајца пожарникари излегле на интервенцијата околу 4 часот и 15 минути. Пожарот бил изгаснат за 20 минути и нема причината поголема материјална штета, стои во билтенот. Кумановските пожарникари вчера гаснеле и два пожари предизвикани од запалена сува трева. Советничката Елена Доцевска-Божиновска на последната седница на Советот побара одговор од раководителот на секторот за образование во врска со повеќето реакции од родителите за одржувањето на хигиената во училишните спортски сали. Повеќе на оваа тема од изјавата на раководителот Александар Јовановиќ. По упатени бројни реакции од родители во однос на одржување на хигиена на училишните спортски сали, дали има стандарди, правилници по кои се чистат и одржуваат салите, дали има правилници по кои се издаваат салите за вон наставни активности. Ако има да ни појаснат, ако нема, еве прашање, ова прашање нека биде воедно и иницијатива да се изготват што поскоро такви подзаконски акти со кои што ќе се регулира ова, сметам, значајно прашање, бидејќи се работи за најмладата популација која што треба да поминува секојдневно во тие спортски сали, да спортува, и условите таму треба да бидат задоволителни. За одржување на хигиена во училиштата не се исклучени и спортските сали. Значи, секое училиште има технички персонал кој е задолжен за одржување на хигиената на училиштата и на училишните сали. Точно е, во дел од училиштата имаат проблем со одржување на хигиената, меѓутоа сведоци бевте на пред, мислам дека две седници назад, доколку се вратиме, беа присутни директорите кога ги бранеа годишните планови за вработување, и сведоци се дека голем дел од училиштата и по многу барања упатени до Министерството за образование и Министерство за финансии, иако годишните планови се одобрени од МИОА, не пристигаат дополнителни финансирања за обезбедување на дополнителен технички персонал. Иако се соочуваат со проблеми, директорите изнаоѓаат начин со ротирање на овој кадар со кој располагаат за да ги одржуваат хигиената на училишните сали, а нормално дека постои правилник за одржување на училишта кој е издаден од страна на Министерство за образование и наука и училишните објекти, при кои училиштата си имаат изготвено индивидуални правилници за секој училиште, бидејќи секој училиште е посебен правен субјект во кој раководи директорот, управува училишниот одбор на тоа училиште и се придржуваат. Нормално дека апелираме за висока свест
свест пред се за користење од страна на учениците и спортските клубови. Доколку ги одржуваат чисти училишните сали, а пред се и просториите во кои престојуваат учениците, знаете дека училиштата се втор дом на учениците, меѓутоа не се однесуваат како да им е втор дом, што го имам забележано јас. Толку е околу хигиената на објектите. Што се однесува до училишните спортски сали, оној што ги организира или оној што управува е училишниот одбор. Училишните одбори имаат изготвено тарифници и начин за издавање дополнително, затоа што за основните училишта единствен начин за обезбедување на дополнителни финансиски средства покрај издавање на дупликат свидетелства, единствен начин им е преку издавање на овие објекти. Училишните одбори, како што реков, училиштата се правни субјекти со кои раководи директорот, управуваат училишните одбори и изнајмуваат, т.е. донесуваат одлука за издавање на овие простори. Како сектор за образование немаме никаква надлежност за издавање на училишни спортски сали на спортски клубови. Она што е задолжение облигативно на секторот за образование е обезбедување на простор, т.е. термини за училишни спортски клубови, онаму каде што имаат активни училишни спортски клубови и како сектор го тоа имаме реализирано. Значи, секој клуб, училишен спортски клуб, има обезбедено своји термини за реализација на оние дополнителни активности. Дали им се доволни тие термини, сметам дека не, меѓутоа, како што реков, училишните одбори се имаат донесено тарифник и на тој начин треба да се изврши издавање на клубовите, нормално со договор и фискализација на сметките. 38-годишен Кумановец вчера физички нападнал по возрасен сограѓанин на градскиот плоштад во Куманово. Полициски службеници од СВР Куманово вчера попладне привеле жител на село Билјановце Кумановско, затоа што на плоштадот Маршал Тито физички нападнал 61-годишен жител на село Речица, информираат од секторот за внатрешни работи. Напаѓачот бил приведен во полициска станица и по целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок. И годинава ќе се избере сувенир на Општина Куманово. Конкурсот е распишан, а крајниот рок за доставување на трудовите е 20. ноември до 15. часот. Минатата година Комисијата за избор на сувенир на Општина Куманово ја избра креативната рачна изработка на Јелена Спасовски со мотив «Пафта украс од женски колан». Општина Куманово и годинава ќе врши избор за најдобар сувенир на град Куманово. За таа цел општината ги поканува сите заинтересирани правни и физички лица кои ги познаваат одликите на градот и околината со своите автентични трудови да придонесат кон креирање на производ кој ќе го отсликува карактерот на градот во насока на зголемена промоција. За да се учествува на конкурсот, сувенирот мора да ги содржи елементите на препознатливост и да ја отсликува традицијата и културно-историските, духовните, материјалните и природните богатства на градот Куманово. Сувенирот мора да биде прилагоден за масовно производство и наменет за туристичка промоција на градот. Сувенирот треба да биде изработен од материјал големина и боја според замислата на авторот. За изработка на сувенирот може да се користат стабилни и еколошки прифатливи материјали, како што се керамика, камен, метал, дрво, стакло и слично. Идејната концепција, развојот и начинот на изработка на сувенирот, техничките услови за изработка и материјалот од кој е изработен треба да бидат текстуално образложени. Крајен рок за доставување на трудовите е 20. ноември годинава до 15 часот. Наградата за сувенир на Општина Куманово е една и изнесува 100.000 денари без ДДВ, која ќе биде поделена на два дела. Првиот дел во износ од 30.000 денари ќе биде наменет за добитникот за мотивација и вложен труд, а вториот дел од наградата, добитникот на наградата во меѓусебен подпишан договор со Општина Куманово, зависно од проценетата вредност на трудот, должен е да достави одредена количина на сувенирот на Општина Куманово во износ од 70.000 денари. Комисијата го задржува правото да не ја додели наградата на ниту еден труд доколку заклучи дека трудовите не ги задоволуваат критериумите. Доколку на конкурсот не се пријави ниту еден кандидат, конкурсот се смета за поништен и постапката за избор на сувенир на Општина Куманово ќе се повтори. Предност ќе имаат кандидати од Општина Куманово. Минатата година Комисијата за избор на сувенир на Општина Куманово ја избра креативната рачна изработка на Јелена Спасовски со мотив «Пафта, украс од женски колан».
Поставени се нови клупи и нова урбана опрема по должина на градскиот кеј, изработена од масивни бетонски елементи, со цел поголема трајност и отпорност од оштетување и уништување, а со овој тренд ќе продолжиме и на други локации во градот. Покрај тоа, верувам дека единствено со заеднички заложби можеме целосно да го заштитиме нашиот заеднички имот. Апелирам до сите граѓани да го чувствуваат и чуваат јавниот имот како свој, бидејќи тоа е наменет за сите нас, а воедно да го пријавуваат и осудуваат вандалското и несовесно однесување на поединци кои постојано го уништуваат, напиша градоначалникот на Општина Куманово Максим Димитриевски на својот Facebook профил. Изградба на водоводни мрежи во руралните средини не е предвидена ниту со програмата за уредување на градежно земјиште, ниту со развојната програма на секторот за комунални дејности на Општина Куманово, истакнаа надлежните на седницата за советнички прашања. Согласно законот, јавното предпријатие Водовод еден ден треба да ги превземе сите системи под своја надлежност, но предпријатието не ја преземе одговорноста, бидејќи тие системи би представувале дополнителен финансиски губиток, рече градоначалникот Димитриевски. Че Општина Куманово ја реализира годишна програма која што е донесена од страна на Совет, се работи за програма за уредување на градежно земјиште и развојна програма. Во тие програми не се опфатени водоводни мрежи на рурални средини, така да досега Општина Куманово нема изготвено таков вид на проект, меѓутоа постојат индици за изготвување на техничка документација, меѓутоа тоа се сложени проекти, бидејќи се работи за пречистителни станици и сите пропратни документи. Најголем број на водоводните мрежи кои што се на рурална територија на Општина Куманово се стопанисуваат од страна на самите рурални средини или како што тие ги нарекуваат одбори за водокорисници во одредено село или населено место. Ќе ви набројам неколку случаи, како што е случајот со село Агино село, случајот со село Скачковце, Орашац, Тромеѓа, Романовце и многу голем број на други села. Зошто? Затоа што тие системи за водоснабдување своевремено се градени во најголем дел со месен само допринос од страна на граѓаните кои што живеат таму, а дополнително на некои локации во општината, преку одредени фондови и донации, грантови, има инвестирано, особено во периодот од 2000-та до 2002 година, кога се најде градот Куманово во криза со водоснабдување, бидејќи во време на воениот конфликт беше запрена водата. Согласно законот, јавно предпријатие, водовод, еден ден треба да ги превземе сите овие системи по своја надлежност, но поради непостоење на техничка документација, кога овие исти системи се градени своевремено, водовод не ја превзема таа обврска, бидејќи за него самите системи би представувале дополнителен губиток финансиски за јавното предпријатие поради голем број на диви приклучоци, неорганизирани мрежи, дополнително значи не соодветен третман и изградба на истите, и она што е најголемиот проблем сушност и најголем дел од самите граѓани корисници на оваа вода не се согласуваат со такви постапки, бидејќи истите ќе бидат приморани по оставање на функција на овие системи под надлежност на јавно предпријатие Водовод да плаќаат иста цена за вода како што ја плаќаат и останатите граѓани кои што живеат во урбаниот и урбано-руралниот дел на градот. Тоа значи, ако сега во моментов во одредено село се плаќа месечен паушал од 3 до 5 евра за користење на вода во одредена неограничена количина која што тие користат врз база на капацитетот со кој што располагаат, во иднина таа сметка може да им дојде 10 до 20 пати поскапо, бидејќи голем број од тие количини на вода кои што ги имаат на располагање тие граѓани во руралните средини, покрај тоа што ги користат за водоснабдување, ги користат и за наводнување на одредени помали земјоделски површини. Две момчиња од село Липково биле приведени под сомнение дека со тврд предмет нападнале жител на селото Оризаре.
Вчера попладне полициски службеници од СВР Куманово лишиле од слобода двајца жители на Липково на возраст од 18 и 19 години, затоа што на 31 октомври оваа година во село Оризаре Липковско со тврд предмет нападнале 26-годишен жител, информираат од секторот за внатрешни работи. Како што додаваат од полицијата, тие биле приведени во полициска станица и по целосно документирање на случајот, против нив ке следуваат со одветни пријави. Советот на Општина Куманово во вторник идната седмица ќе ја одржи 33-та седница. На дневен ред ќе се најдат 24 точки, а меѓу нив се информацијата за превземени мерки и активности од страна на полициска станица од Обшта надлежност Куманово во текот на првото полугодие од годинава. Извештај за финансиско работење на јавното предпријатие Куманово План Куманово за период од 1 јули до 30 септември оваа година. Предлог правилник за измена на правилникот за начин на распределба на средства за реализација на програмата за развој на спортот и рекреативните активности на граѓаните во Општина Куманово за оваа година. Предлог програма за изменување на програмата за субвенционирање на наставни во наставни и спортски активности по пливање во затворениот базен Куманово за учениците од основните и средните училишта на Општина Куманово за оваа година. Предлог измена и дополнување на планот за програми за развој на Општина Куманово за 2023 година, како и предлог измени и дополнување на буџетот на Општина Куманово за 2023 година. Времето денеска во Куманово беше за утре метеоролозите најавуваат облачно време со дошт. Температурата ќе се движи во интервал од 11 до 21 степени Целзиусови. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер.